Денеска Цинтерот за развој на Пелагонискиот Плански регион го најави продолжувањето на соработката, односно почетокот на новиот тригодишен проект за децентрализирана соработка меѓу регионот Долна Нормандија и Пелагонискиот регион. Стратегијата на вистина ги опфаќа реалните потенцијали, но и реалните можности за што она може да се прави во наредниот, односно овај во моментов тековен проект со регионот Долна Нормандија, но и со многу други донатори од аспект на проекти кои што ја тангираат културата. Денешнава посета на нашите гости од регионот Долна Нормандија е можеби еден од првите поконкретни чекори кон реализација на проекти, на културни проекти за развој на регионот, односно доаѓаат од заливот на Мон-Сен-Мишел, кој што е територија позната баш по тоа што многу успешно ја користи културата во развој на туризмот. Француската амбасада е таа која има главна улога во овој проект со акцентираната афирмација на меморијалниот туризам, односно културното наследство и културата на услуга на развојот на туризмот. Искрено се надевам дека размената, која што е многу значајна за оваа соработка, како што е впрочем многу значајна за секоја проектна соработка, она што значи размена, кога токму ќе седните и на заедничка маса ќе ги споделите вашите видувања, искуства, добри практики, ќе биде уште поизразита во овој случај, знаејќи и сите ние знаејќи дека регионот на Долна Нормандија го развива тој меморијален туризам за Втората светска војна, Битола ќе го развива и ќе се обидува со разни проекти да го развива и во годините што доаѓаат тој меморијален туризам за Првата светска војна и тука некаде во таа размена на мислења ќе се создадат проекти кои што и по завршувањето ќе имаат својата одржливост затоа што туристи ќе доаѓаат. Ова е прва нивна посета на земјава и со стратегијата на мапирани културни потенцијали од предходниот проект. Пазата ја имаат за соработката да продолжи, но ќе се конкретизира дополнително какви проекти ќе се работат. Денешната наша посета и ова неколку дневна посета би била најпрво за да ги продлабочиме нештата, меѓутоа и за да се сретнеме со представниците на Пелагонискиот регион. Досега ги направивме подготвителните фази или досега ги остваривме потребните контакти, се со цел да го организираме ова доаѓање со конкретни плодови, да вроди со плод, а тоа би значело да имаме по-конкретни цели на кои би се осврнале во однос на соработката. Штом се вратам во Нормандија, јас би ги пренела моите импресии од овие средби, се со цел да ги информирам најважните актери, што би имале најважните учесници, што би имале улога во конкретно остварување на оваа соработка и развивање на културата и туризма. Овој проект не било донаторски тип, туку размената била многу застапена. Нашите искуства се применуваат во Франција, а нивните кај нас.